Во пресрет на доаѓањето на печалбарите во родниот град, кога се очекува поголема фреквенција на возила, Гостиварската сообраќајна полиција ги засилува акциските контроли. Во фокус паркирањето на возилата и движењето на пешаците. Службениците од Полициското одделение за безбедност на патниот сообраќај втора недела по ред засилено го контролираат паркирањето во градот, со особен акцент на возачите кои ги оставаат возилата на обележани пешачки премини или не им даваат предност на пешаците и велосипедистите, стои во соопштението од СВР Тетово. Локалната самоуправа изминатиот период ги поднови со нова боја пешачките како и велосипедските премини низ градот. Сообраќајците будно ќе ги следат возачите и оние кои ги узурпираат премините нема да поминат ефтино. Нив ги очекува глоба од 250 евра, плюс 1600 денари, колку што чини подигнувањето и транспортирањето на возилото со пајакот. Погрешно паркираните на пешачки премини или на други јавни сообраќајни површини каде тоа е забрането, полициските службеници веднаш ги фотографираат и потоа им се изготвуваат покани за наплата на глоба, информираат од полицијата. Внимателност се бара и од пешаците во Гостивар. Ако во превентивната акција неодамна сообраќајците им делеа црвени картони на оние кои непрописно ги преминуваа улиците, сега нема да пројдат така лесно и ќе мора да платат 25 евра глоба. Од СВР велат дека целта на контролите е да се овозможи непречено користење на пешачките премини и да се воспостави повеќе ред со паркирањето во Гостивар.